moj gostin je poranešnjiot premijer i poranešnji ministar za odbrana profesorat Vlado Bučkovski, koji včera беше избран за специјален представник за преговорите со Бугарија. Добро утро. Благодарам што дојдовте во студиото на утренски. Добро утро. Ви благодарам за поканата. Пред се мора да ве прашам по вчерашното по ваше поставување за специјален представник за односите со Бугарија. Како ќе се одвиваат од денеска понатаму разговорите за нашиот проблем? На кое ниво ќе се водат овие разговори? Па ова само го засилува напорот што го прави нашата влада, да ја демонстрираме нашата посветеност и решителност дека има кај нас сериозен напредок во имплементирањето на договорот. Во моменти кога тимовите за кои не крие нашето Министерство за надворешни работи работат интензивно на изнаоѓање на формулации, документ кој би требал да биде дополнителна гаранција од наша страна за исполнување на договореното со договорот за пријателство и соработка од 1. август 2017, мислам дека со моето вчерашно именување се испраќа силна порака и до Софија, затоа што, да подсетам, таму е неспорно во еден од контраверзните документи што го лиферува, тоа е објаснувачкиот меморандум на нивното Министерство за надворешни работи. Моето име покри името на професорот Малевски и поранешниот премиер Јупчо Георгиевски е споменато во контекст дека ние во изминатиот период сме биле на линијата на бранење на основните постулати на договорот и дека искрено сме се залагале во нашата држава да дојде до негово исполнување. Така што очекувам во следните неколку часа да имам и првата средба со Министерот за надворешни работи, каде што ќе ги координираме моите идни активности. Така што јас се вклучувам во овој момент без да имам некоја волшебна формула што ќе помогне во изнаоѓањето на решение, но со силна верба дека можеме да дојдеме до решение. И ако не дојдеме на решение до 9 декември, до крај до декември, нема откажување и ќе продолжиме понатаму засилено да ги бараме оние формулации кои на крајот ќе не доведат во позиција што изгледа во овој момент неверојатно, но вин-вин ситуација. Да не бидеме ниту едната, ниту другата страна поразена по ваквата непријатна епизода која веќе трае повеќе од 2 месеци. На што поточно мислите, бидејќи предходно изјавувавте, имавте ставови за заедничка историја или заедничко чевствување, што конкретно ќе се преговара, бидејќи ве нашите власти тврдат дека идентитетските јазичните прашања нема да бидат ставени на маса? Значи, за заедничката историја, говорев и предходно во многу покомотна позиција, како поранешен премиер, како универзитетски професор, сега како дел од владата, овие чувствителни моменти, не би давал дополнителни објаснувања што е она што треба ние да го направиме. Јас само го повторувам, она што е официјален став на владата, тоа е дека има прашање за кои не се разговара, тоа е за идентитетските прашања. Од друга страна, ние сме прифатили со договора дека имаме заеднички историја, но кои се оние заеднички настани, кои се оние заеднички личности кои треба да ги чествуваме во духот на европските вредности, треба да ни покажат, да ни докажат, да се договорат експертите од заедничката комисија за историски прашања која продолжува со нова рунда на разговори од денеска во следните 2 дена. Се надевам и покрај овие притисоци во јавноста и во бугарската и во домашната, тие ќе соберат сили да без политички притесок професионално продолжа со својата работа. Во агенцијата БГНС во Бугарија имаше реакција по вашето вчерашно поставување, а тие велат, поточно нивните аналитичари, дека се уште во нашата држава преовладува реторика на југословенска пропаганда. Во исто толку негативна конотација беше зборувано и за Тито од страна на министерката Захариева. Што би значило ова за нас? Може ли ова да повлече менување на историјата, на оваа блиска историја зборува? Не може ли никако да го свртиме тркалото на историјата назад? Не можеме да промениме историјата. Затоа се обидуваме во оваа фаза, кога е исклучително чувствителна, да не даваме и од наша страна дополнителен повод да се заостри реториката која и така исклучително остра. Значи, мора да се соочиме со тоа дека
климата не е поволна. Доминира и во бугарската јавност и кај нас говор на омраза. Мора да се спушти топката, мора да се биде трпелив, да се исчека вистинскиот момент, а за нас најсилното оружје кое го имаме е договорот за пријателство и соработка. Таму е дефинирано се она што ние како обврска го имаме преземено, ќе се обидеме, значи, и со моето назначување да испратиме уште еден позитивен сигнал дека ние не бегаме од отварањето и на контраверзните теми од нашата историја, но во секој случај лицитирањето со решенија кои би ги лиферувала на крајот заедничката комисија, мислам дека би наштетиле на овој процес токму во оваа чувствителна фаза. На што мислите со тоа контроверзните прашања? Па имаме повеќе контроверзни за прашања. Гоце ние да речеме или за Тито. Ние да речеме, ако го погледнете оној документ кој според мене е една од водилките каде треба да го бараме решението, тоа е декларацијата на бугарскиот парламент од октомври минатата година, ќе видите дека тие кога говорат за теми од заедничката историја потенцираат три прашања: Гоце Делчев, ВМРО или Денското востание. Значи, ако ние констатиравме дека успешно завршиле со својата работа заедничката комисија и затвориле три историски поглавја, пет историски личности, она што недостасува и сега веројатно тоа ќе биде следниот чекор и од наша страна и од бугарска страна, тоа што е договорено да биде транспарентно објавено и пред нашата и пред бугарската јавност, за да може да бидеме и ние посигурни во она што го тврдиме, дека за две години имаме направено исклучително многу од наша страна во имплементирање на договорот, но тоа не доби доволно на јавност, посебно во Бугарија. И е создаден впечаток дека ние калкулираме, тактизираме, дека не го исполнуваме она што е договорено. И при тоа најголемата забелешка беше дека повеќе од една година не работеше заедничката комисија. Според мене, јас и тоа го тврдам и пред нивните медиуми, од објективни причини. Кога беше договорена, условно речено, паузата заради предизборниот период во нашата држава, ние не можеше никој да предпоставува дека ќе влеземе во пандемија со COVID-19, дека ќе има на два пати одложување на изборите, и тоа имаше сериозен одраз на интензитетот на работата на комисијата, која мислам дека беше иницијалната каписла за да дојде до нарушување на довербата во овој процес. Велите дека не имаат сомнеш дека не исполнуваме дел од договорот. Што конкретно мислите во тој договор? Што е она што не го исполнуваме од тој договор? Дали е менување на учебниците, менување на историјата, за што разговараме, што е она што не сме го испомнили, ние сме преземале обврска да ги коригираме текстовите во учебниците од основно и средно образование, пред се во делот на учебниците по историја и географија. Тоа ќе го направиме веројатно во моментот кога нашата влада врз основа на договор за пријателство и соработка врз усогласените текстови кои помина на меѓувладината комисија, треба да се верификуваат од двете влади, ќе бидат подготвени за отпочнување на тој процес. Тоа што тие забележуваат е според нивно мислење на исполнување на членовите 8 и 11 од договорот. Јас сметам дека имаме силни аргументи и работата на нашиот тим кој сега ги води интензивните преговори, веројатно да во тој правец да ги уверат дека нема пред се никакво мешање од наша страна или стимулирање на било какви активности на невладени организации или групации во Бугарија кои се борат за правата на македонците. Значи, таа една од темите за која во последното интервју, ако видовте викендот, говореше и председателот на владата Борисов, тоа е прашањето за македонското малцинство. И имаме јасна дефиниција и во нашиот устав и во договорот за пријателство и соработка. Ако биде потребно до објаснување, тоа е секако наједноставниот дел од тоа што ние може да го направиме. За другите отворени прашања во оваа чувствителна фаза, мислам дека е подобро да ги сочекаме следните неколку денови за да видиме каков ќе биде одгласот по интензивните разговори, како што реков, што во последните два месеци, не во последните два дена, ги води нашето Министерство за внатрешни работи. Голем дел од аналитичарите со кои што разговаравме
токму во утрински брифинг оценија дека еден од проблемите наши е што не сме се грижеле доволно за македонските малцинства во соседството, па и надвор, го имате ли вие тој впечаток? Ајме, во тој контекст ке споменам и тоа дека македонското здружение во Бугарија и доби тужба во Страсбур. Значи, чувството на аналитичарите дека ние недоволно се грижиме, според мене, може да биде мислење за кое можеме овде да отвориме дебата, но од друга страна, ако внимателно го прочитаат нашиот устав, ако ги прочитаат меѓународните документи на кои ние се повикуваме пред се, тоа се документи од Советот на Европа, јасно е дефинирано немешањето на нашата држава во внатрешните работи на соседите. Тоа е една од формулациите кои се користеше и во Преспанскиот договор, таа е формулација уште од времената спогодба што имаме со Грција од 93-та, така што тука јас не гледам простор за било какви импровизации, туку доследно почитување на нашиот устав и на што сме го преземале како договорна обврска. Во една ваша изјава прочитав токму на темата говор на омраза од двете страни, велите точно е дека има говор на омраза од двете страни, но говорот на омраза кај нас е наметнат од опозицијата. Па, ако следите што се случува и во последните неколку денови, очигледно дека лажните вести, дезинформациите доминираат во изјавите што ги дава председател на ВМРО-ДПМН. Значи, застрашувачки се неговите тези за распарчување на Македонија, застрашувачки се неговите тези и заканите дека ќе се случи народ ако дојде до реализирање на некое тајно сценарио, говори постојано за некои конспирации, за тајни разговори. И мислам, тоа покажува една тотална незрелост и на лидерот на опозицијата, и на самата ВМРО-ДПМН, која како да го изгуби чувството за државност, за одбрана на националните интереси, свесна дека во овие разговори никој не може да ја помине црвената линија, тоа е евентуалното договарање или преговарање за нашиот идентитет, употребата на македонскиот јазик и сето она што тие тврдат дека наводно се тргува во изминатите неколку денови. Го очекувавте ли ова од страна на Бугарија? Јас искрено да признам, не очекував, имајќи во предвид дека постојано говорев и сега по тоа нова позиција ќе повторувам. За жал, нашите пријатели од Бугарија не се свесни за драматичното придвижување на работите напред. Ние реално тргнавме да градиме искрено пријателство. Дојде како ладен туш декларацијата на нивниот парламент од октомври минатата година. Уште повеќе зоври атмосферата кај нас со документот од март, објаснувачкиот меморандум од март оваа година. Но, што е тука е, ние мора во духот на пријателството, во духот на разбирањето на времето во кое живееме, да бараме начини врз основа на духот кој преовладува. Тоа е, пред се да се почитуваме, така и почва договорот. Ако било која од страните се обиде да ја понижи другата страна, нема ништо од пријателство и соработка. Тогаш, што е ова вето, ако не обид за непочитување? Мислам дека ветото и таа анализа треба да се прави почесто и во вакви емисии, но и во дебатни емисии, каде што би имало испротиставени мислења на други истакнати opinion makers или интелектуалци кои се занимаваат со македонско-бугарските односи. Мислам дека ние ја подценивме улогата на Бугарија во овој процес на Европската унија во момент кога беше јасно дека со големиот успех што го направивме со Преспанскиот договор, со пофалбите кои стига од сите страни и од меѓународната заедница, како да верувавме дека на тој бран на пофалби, каде што добрососедските односи, кога говорат во сите документи, го спомнуваат и договорат за пријателство и соработка, не очекувавме дека можеме да дојдеме во ваква ситуација, да оставиме впечаток. Јас ја тргнувам од преволодувачкото мислење во Бугарија, дека немаме доволна посветеност во исполнувањето на договорот. И мислам дека тоа е сега нашата задача. Убеден сум дека тоа можеме да го направиме, да демонстрираме јасна подготвеност од наша страна. Сето она што е договорено со забрзано темпо да се имплементира, не само во делот на заедничката историја, таму има
навистина простор за интензивирање на соработката пред се во делот на инфраструктурата и заедничките капитални проекти, во делот на културата, образованието. Многу работи кои можеше во изминатите две години да бидат на повисоко ниво на соработка и доверба. А не беа, туку се задржавме на јазикот, идентитетот и за историјата жал, наместо на иднината. За жал е така. Ние ќе беше поинаква атмосферата ако барем во овие две години направивме двете општества да бидат многу поблиски и преку делот на запознавањето на нивните просечни гледачи или граѓани и нашите просечни гледачи или граѓани на телевизиските програми, на медиумите. Значи, ние имаме, за жал, недостаток на релевантни информации за превладувачкото мислење во бугарската јавност. Таму има сериозен судир на интелигенцијата, на оние кои се опинион мейкери со овие одлуки на бугарската влада, се води една дебата. Ние, условно речено, ги ловиме само негативните коментари и врз основа на тоа дополнително од наша страна на тие провокации подлегнуваат од време на време делот јавните личности и создадена една атмосфера која, реков, не е поволна, но од друга страна и голем предизвик за нас, бидејќи, како што повторува често пати министерот за надворешни работи и другите представници на владата, ние едноставно мора да успееме. Но прашање дали сега, малку подоцна, но во секој случај немаме друга алтернатива. 30-тина години на назад ни беше прашање. За жал, тоа искуство што го имаме со Грција треба да ни биде научена лекција. Да не се оставаат решавањето на проблемите за утре, мислам, за утре по изборите во Бугарија, да направиме дополнителен напор сега, кога знаеме во што е проблемот, со поддршка пред се на германското председателство, кое не крие и со вчерашната изјава канцеларката Меркел дека се бараат решенија. Значи, ние мора да бидеме истрајни, упорни сме, посветени. Се надевам дека на крајот и овие минимални шанси што ги имаме до 9 декември нема да изгледаат невозможна мисија. Да, и денеска има уште еден обид на амбасадорите да ги приближат некако ставовите или да ја ублажат бугарската страна. И нешто пред крај, бидејќи ги спомнавте теориите на заговор, опозицијата и оние изјави во јавноста дека се воделе тајни разговори, би сакала малку да го разјасниме тој дел. Дали досега имало или сте имале било какви разговори со било кој представник од бугарската страна и како ќе се водат овие преговори од утре па натаму? Дали ќе бидат тајни, јавни и со кого точно, како точно ќе се разговара и преговара? Значи, јас да повторам изјавата што вчера даде државниот секретар на Министерството за надворешни работи господинот Попов. Значи, нема тајни разговори, има интензивни разговори во последните два месеци. Тимовите заеднички кои согласно договора за пријателство и соработка. Значи, имаме меѓувладини комисии кои треба интензивно да работат и периодично на годишно ниво даваат извештаи. Кога веќе беше на повидок по посетата на нашиот министер за надворешни работи Османи на Софија дека имаме проблем, интензивно се бараат излезни решенија. Така што јас сега од оваа нова улога ќе бидам повоздржан, ќе бидам дипломатски одговор. Значи, за моите идни активности тие нема да биде мој соло настап, туку ќе бидат координирани со владата и со Министерството за надворешни работи. И сосема за крај, за заокружување на овој разговор, кога е најоптимистичкото очекување за одблокирање на нашите преговори и евроинтеграција и дали очекувате, еве ги гледаме напорите на Европска унија, но дали очекувате малку поголеми напори за да се ублажи бугарската страна? Јас очекувам во најоптимистичкото сценарио да најдеме решение до крајот на декември. Во најпесимистичкото сценарио решението ќе го најдеме до крајот на мојот мандат како специјален представник. За една година. Тоа е за една година. Така што мислам дека ние со овој потез што вчера го направи владата, со сето она што прави во изминатите два месеци, ги покажавме нашите искрени намери и во вакви моменти, кога очигледно притисокот на јавноста и овде и во Софија е голем, по моменти кога доминира говорот на мразата, сме подготвени рационално, смирено
да бараме решенија, бидејќи влогот е исклучително голем. А тоа е европската имиња на нашата држава. Така, за тоа се боревме, за тоа разговараме 30-ти години наназад и во медиумите, и во политиката. Така е, така е, но нашиот случај ние велиме суи генерис. Никој друг немал вакви маки и на патот кон својата независност, и на патот кон НАТО, и сега на патот кон Европската унија, но... И се чини како да нема крај. Иако мислиме дека нема крај, јас мислам дека со ова искуство кој го имаме во справувањето со препреките околу грчкото вето, за разликите околу нашето уставно име, имаме далеку повеќе енергија и позитивни искуства како во вакви билатерални спорови да ги искористиме нашите пријатели од меѓународната заедница. Да не заборавиме и преспанскиот договор, ако не беше силната поддршка од нашите стратешки партнери, тешко ќе се договоревме. Затоа јас верувам дека во периодот кој предстои, не само упорноста и страјноста на германците ќе биде дополнителна гаранција дека до последен момент ќе се бараат решенија. Јас очекувам и понатаму, и ако имаме транзиција во администрацијата во Соединените Американски држави, по онаа поддршка што ја доби премиерот Заев и нашата влада од помошникот државен секретар Филип Рикер, мислам дека и Стејт департментот ќе продолжи со своите дипломатски активности да дојде до крајот на оваа година до датум за конечно одржување на првата меѓувладина седница меѓу нашата држава и Европската унија. Професор Бучковски, благодарам што одговорите време за денешниот утрински брифинг.